Од Академијата за борачки вештини Занет До снимија промотивен спот за подигање на свеста за самозаштита и вежбање на истата. Свесни сме во какво време живееме, кога не знаеме кој кога ќе не нападне и особено е значајно младите да се едуцираат и заштитат. Па, добро, тоа беше едно промотивно CD, фактички едукативно за младите, како би се нашле во на секојдневна ситуација, на немил настан, и како понатаму се одвиват работите, мислам, ќе видат на самото CD, значи се запишуват во било која школа. Ова беше една промоција за сите млади, ние, ја клавовме како пример нашата школа, па со мако трдна работа, значи се постигнува и до шампионска титула, до светски шампион. Меѓутоа, и секогаш во дадена ситуација да пратат тогаш кога е потребно. Како дојдевте на идеја за снимање на самото промотивно и едукативно CD? Па видете, сведоци сме на секојдневните немили настани што се случуваат во нашата земја и што во светот се во поголем размер. Кај нас, за жал, значи не постои новина или телевизија кај што нема да слушните дека имало тепачка, имало насилство, имали избодени со ножи. Значи, ние ги учиме да одат кон насилство, прво и основно ги учиме да го избегнат, меѓутоа, кога веќе крајно ќе дојди до такво нешто, да знаат, барем да се заштитат во најмала рака, да го намалат агресорот, ајде буквално да речам, према себе. Голем е бројот на насилни случаи низ училиштата и меѓу малолетниците, бројот на самоубиства или обиди за убиства. Вака и оваа академија со овој спот дава свој придонес кон освестување и афирмација на спортот како позитивен сегмент за општественото живеење, само заштитата како алтернатива за подигање на личниот морал и човекови вредности.